znači ne morate da imate hard kopije, ima na našiju sajt. Ja sam Kristina Atovska, diplomiran novinar, a vo Sitel работев od август 2014 година во утринската емисија Ја сакам Македонија. На 6 овој месец објавив став на порталот Позитив МК, а на 8 март ме повика и ми кажа дека сум отпуштена токму поради објавениот став. Се работи за став кој е критички настроен према поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. И морам да нагласам дека во текот на мојот ангажман во Сител никогаш не сум ја прекршила уредувачката политика на тој медиум. Секогаш се трудев професионално да си ги извршувам моите задачи, без да ги прекршам новинарските стандарди, но како новинар кој работал таму како хонорарец, без решение, сметам дека имам право и на друга хонорарна работа и исто така како што ја почитував уредувачката политика на Сител, ја почитував и уредувачката политика на Позитив МК. Позитив МК се стреми за плурализам на мислење и за слобода на изразување и сметам дека имам право без страф да си го кажам јавно мојот став. Што ви кажа, зашто го прават тоа? Дека таа колумна ми направила проблем и тој објавен текст во Позитив МК и дека токму поради него морам да си одам. А кој го поверал тоа да ви беше? Мене ми соопшти уредникот. Јас можам, мислам, тоа би било само спекулација ако јас споменам име кој го побарал тоа.